Автономна Македонија е најправедното решение на македонското прашање. Зашто инаку лебди призракот на една општоевропска војна. Ние тврдо веруваме дека Македонија заслужува автономна управа. Прво, по својата културна состојба, Македонија стои повисоко отколку Бугарија, Србија и Грција до своето ослободување. Второ, шаренилото на етничките елементи во Македонија е лагана за интересираните и наивните луѓе. Во Македонија е поеднообразен етничкиот елемент, отколку во Бугарија или во Србија до ослободувањето. Трето, најпосле и економската благосостојба на населението во оваа несреќна област на Словенскиот југ, при подобра администрација, за неколку години би се подигнала на достатно висок степен. Мисирков, во Славјански југ, Одеса, на 1. август 1912. Македонскиот народ очекува да зацари мир, правда и слобода во словенскиот свет, а исто така да бидат уништени и творбите на непријателите на словенството, Берлинскиот и Букурешкиот договор, од кои првиот и ја врати на Турција ослободената Македонија од руските војски и со Санстефанскиот договор, а вториот создаде од Македонија втора Полска, распарчувајќи ја на три дела и давајќи им ги на Србија, Грција и Бугарија. Како татковина на словенските апостоли, светите Кирил и Методиј, на словенското писмо и на древниот литературен и црковен јазик на целото православно словенство, имајќи ја најдревната словенска култура, како земја што ја одбрани својата национална словенска самобитност во текот на 1400 години, издржувајќи ја најупорната борба со исконските непријатели на словенството на Балканот, грците и турците, при што последниве 20 години во историјата на Македонија представува постојано и сеопшто востание на македонците против турците. Македонија, со учеството во Првата Балканска војна против Турција и во борбата на Србија со Австро-Унгарија, си ги заслужи истите оние ветувања и истата онаа награда, како и раздробената на три дела Полска. Говор на Мисирков во Одеса на 6. август 1914 година. Нашата увереност не само во нашето национално самозачувување, туку и во триумфот на општо македонскиот идеал за независна Македонија, како што го имам речено тоа и на друго место, се засновува не толку на слабостите на нашиот противник или на надворешната помош, колку на познавањето на квалитетите и минатото на нашиот народ. Србите и бугарите еднострано и со голема пристрасност го одбирале од македонската култура и историја само она што го прославува нивното национално име, игнорирајќи прашања од капитална важност само затоа што тие не ги засегнуваат или им противречат на националните стремежи на одбирачите и нивните соплеменици. За среќа, има македонска национална култура и историја, зашто тој факт го вооружува македонскиот народ со непобедливо оружје во неговата борба за човечки права и за слободен национален живот, како рамноправен член на бројот на културните народи. Мисирков, во списањето «Мир», на 19. април 1924 година. И во Бугарија и во Србија треба да помнат едно, дека во Македонија живее население со огнено патриотско чувство и со определена национална свест. Србите и бугарите треба добро да помнат дека тоа национално чувство и свест кај македонците постојат не од вчера, како што мислат србите од времето на основањето на езархијата, туку од предосновањето на Охридската архиепископија, во целото време на нејзиното постоење и по нејзиното уништување до ден денешен. Македонското национално чувство и национално сознание се толку стари, колку и бугарското и српското.
Бугарите нека си се занесуваат со крајните политички и економски теории. Србите нека си мислат дека и Господ при создавањето на светот зборувал српски. Грците нека си се сметаат директни потомци на Хомер, Одисеј и Аристотел. Ние треба со големо напрегање, зачувувајќи си ја полната слобода на научната мисла, да го проучиме минатото и сегашноста на сите овие народи, за да го определиме своето меѓу нив и да си ја зачуваме својата етничко-историска индивидуалност. Мисирков, во списанието Илинден, 30. јануари 1925 година. Јас не секам што уште пред 28 години се објавив за македонскиот сепаратизам. Последниот беше и се останува за мене единствениот излез, најдобриот пат по кој македонската интелигенција би го исполнила и ќе го исполни својот долг пред татковината и пред нашиот народ. Македонците и се нужни на Македонија, зашто само со македонци Македонија ќе биде на македонците, а не без нив. Нека ми биде простено, но јас, како македонец, на прво место ги поставувам интересите на мојата татковина и на моите сонародници, и само потоа интересите на Бугарија и Југославија. Јас сум македонец, со македонска свест, и како таков си имам своје македонско гледиште за минатото, сегашноста и иднината на мојата татковина и на целото јужно словенство. И затоа сакам и нас, македонците, да не прашаат за сите прашања што не засегнуваат нас и нашите соседи, а не се да се свршува со спогодбите меѓу Бугарија и Србија за нас, а без нас. Мисирков, во списанието Мир, 12. март, 1925. Ние сите ќе изумреме, но нема да дозволиме грчка нога да ги пречекори денешните граници на Српска и Бугарска Македонија. Но тоа ќе го направиме ние како македонци, не како Срби. Со грците ние ќе се бориме, зашто се единствените наши вековни историски непријатели. Целата наша македонска национална историја е полна со борби против грците. Бугарите и Србите ги почитуваа националните права на македонците во средните векови. И само грците ни го убиваа националниот дух и не денационализираа. Тие и денес не гонат од родните пепелишта и следствено не подсетуваат за нашиот стар историски долг. Да ги изгониме неканетите гости од нашите дедовски, прадедовски земји. Мисирков, во списанието Мир, 25. март 1925 година. Неговиот краток, но извонредно плодотворен живот ги опфати последните 26 години на 19-тиот и првите 26 години на 20-тиот век, период на крупни настани, кога народот на Македонија го обзема духот на национално будење, кога во Кресна и во Крушево се креваат востанијата против османлиското робство, кога на Балканот заигруваат многу картографи и се водат војни за територии. Тоа е време на големи промени, а на толку промени единствено судбината на македонците остана непроменета. По разловечкото востание во 1876 година и по кресненското востание во 1878 година, кое беше реакција на Берлинскиот конгрес во истата година, Македонија остана единствената словенска земја под турско робство. Тоа само во еден бран ќе предизвика 30.000 луѓе да ги напуштат родните огништа и да пребегаат во Бугарија. Тогаш, да ве подсетам, Мисирков имал само две години. Во 1890-та
Ѓорѓија Пулевски ја формира Словено-Македонската литературна дружина во Софија, а две години подоцна Македонското другарство во главниот град на Бугарија го издава на македонски јазик списанието Лоза. На чело на тоа другарство се Петар Попарсов, Ѓорги Баласчев и Иван Хаджиниколов. Во 1893 година, кога Мисирков значи имал 19 години, во куќата на солунскиот книжар Иван Хаджиниколов се собираат Дамјан Груев, Христо Татарчев, Петар Попарсов, Антон Димитров и Христо Батанџиев и ја формираат најзначајната организирана ослободителна сила, тајната македонско-одринска револуционерна организација, ТМРО, подоцна ВМРО. Во наредната година, значи во 1894-та, бугарските власти го создаваат Врховниот комитет како пандан на ТМРО. Во 1896-та во Солун се одржува Конгресот на ТМРО, на кој присуствувале Делчев, Груев, Ѓорче Петров, Пере Тошев, Петар Попарсов, Христо Татарчев, Иван Хаджиниколов, Андон Димитров и други македонски дејци. Наредната година во Софија, социјалистичката група на Васил Главинов излегува со лозунгот «Ослободувањето на Македонија е дело на македонците». А во 1898-та, македонските студенти во Женева го создаваат Македонскиот таен револуционерен комитет според многумина со анархистички идеи. Од 1902-та до мај наредната година, Ресенчанецот Симеон Радев во Париз го издава весникот «Македонско движење» и ја запознава Европа со она што се случува во Македонија. На 4. мај 1903-та загина Гоце Делчев. Во август истата година се крева Илинденското востание. Многу од водачите на ослободителната организација тогаш не се во Македонија во време на востанието, кое, како што е познато, завршува во крв. Таквата завршница ги изголеми апетитите на Србија и на Бугарија за европските територии на Турција. Грција не заостанува во тоа, па во 1905-та грчки антарти го напаѓаат Загоричани, Костурско, и таму убиваат 100 души. Наредната година тие действуваат во Струмичко, во Битолско, така што во 1907-та грчкото четничко движење било посилно и од српското. Така се засилуваат и пресметките меѓу централистичките и врховистичките групи и чети. Во потерите што ги организираат турските власти, животите ги губат Карев 905-та, Груев 906-та, потоа Христо Узунов, Георги Сугарев и други. Со надеж дека ќе се случат конечните реформи и дека Македонија ќе добие автономија, голем број македонски борци се вклучуваат во младотурската револуција во 1908 година. Македонските комити тогаш слегуваат од горите, се отвораат вратите на затворите и до вчерашните непријатели, војводи и офицери, четници и војници, се прегарнуваат и се радуваат на крајот на непријателството меѓу македонците и турците. Гоцевата ВМРО тогаш престанува да постои, а Јане Сандански го објавува познатиот манифест кон сите народности во империјата, со надеж дека е дојден часот на конечно ослободување и на Македонија. Во таа 1908 година Мисирков има 34 години, Австро-Унгарија ја анектира Босна и Херцеговина. Истиот ден бугарскиот кнез Фердинанд ја прогласил независноста на Бугарија и самиот се востоличил во цар. Во Турција се спроведуваат парламентарни избори, а 8 христијани од Македонија, меѓу кои и кукушанецот Димитар Влахов, станале пратеници во турскиот парламент. Но власта на младотурците не траела долго и падна во 1909 година. Состојбата во Македонија се влошува. Пропагандите се засилуваат, се покрвава е пресметката меѓу револуционерите и врховистите. Тогаш во петроградскиот вестник Граѓанин излегува писмо испратено од Битола, кое
вака битолчани ја одсликуваат состојбата во Македонија. Грците, бугарите и србите може да се споредат со мртвите души на Гогол, но со таа разлика што Чичиков ги купувал душите на умрените селани, а бугарите, србите и грците ги купуваат од турците и мињата на живите македонци со право македонското ски да го заменат со ов, со ик или со идис. Има случаи кога од тројца еднокрвни браќа, едниот се кажува грк, вториот србин, третиот бугарин, според тоа каде одат на печалба. Во 1912-та, Србија и Бугарија склучуваат договор со одбранбен карактер, кој предвидувал заедничка одбрана доколку дојде до безредие во Турција. Според тој документ, Македонија требало да биде автономна единица, но потајно и двете земји сакаат да заграбат македонски територии. Два месеца подоцна, одбранбен сојузнички договор подпишуваат и Бугарија и Грција. На Балканот зоврива и се е подготвено за војна, се чека само поводот. Во септември истата година, Мисирков тогаш е на 38 годишна возраст, Србија, Бугарија и Грција вложуваат остра нота до Турција за брзи и радикални реформи. Турција не одговара. Во октомври, сојузничките војски на Србија, Бугарија и на Грција влегуваат во Македонија. Во Лондон се држат мировни договори, а Турција предлага Македонија да стане кнежевство со главен град Солун, но предлогот задоцнел и идејата за автономија станала ѓаволска фраза. Македонските дејци бараат автономија, предлагаат Балканска федерација, пишуваат меморандуми, но наместо примирје, кон средината на 1913-та, се повеќе мириса на нова војна. Србија и Грција, незадоволни од поделбата на пленот, склучуваат нов договор, бидејќи во бугарите гледале свој непријател и бараат меѓу нив да нема друга држава, туку тие меѓусебно да граничат. Бугарскиот цар тогаш наредува неговите војски да ги нападнат српските и грчките позиции. Така започнала меѓусојузничката Втора Балканска војна. Истата, 13-та година, се одржува Букурештиот мировен договор. Пак се решава за судбината на Македонија. Но какво е тоа решавање на кое не се поканети македонски представници? Македонија одново е распарчена. Во јули 1914-та, по убиството на престолонаследникот Франц Фердинанд, Австро-Унгарија и објави војна на Србија. Почна Првата светска војна, а главната фронтовска линија ја пресече Македонија од Охрид до Орфанскиот залив. Таа ќе обстојува до 1918-та, кога се одржува Париската мировна конференција. И тогаш фрчат протести, декларации, манифести за правата на македонците. Но грчките, бугарските и српските дипломати низ Европа прават се тие апели да не стасаат на конференцијата во Париз. Посилниот притисок од Друштвото на народите, дури во 1925-та во Атина, грчката влада ќе објави буквар на македонски јазик под наслов Абецедар, со кој требаше да почне образование на македонското население во Грција. Но се спротивставија Србија и Бугарија, по училиште на македонски јазик во Грција никогаш не се отворија, а букварот воопшто не влезе во употреба. Има многу символика во животот на Мисирков. Тој ја дели судбината на Македонија. Роден е во Пела, во престолнината на Александар Македонски, која потпадна под Грција. Голем дел од животот му помина во Бугарија, која го доби Пиринскиот дел од етничка Македонија. Вардарскиот дел од Македонија, каде што Мисирков сакаше да отвори универзитет, го доби Кралството Југославија. Во 1926-та, Мисирков е во Софија, веќе наразен од болеста. Но до последниот здив не се поколеба во заложбата за македонска самостојна култура, јазик и држава.
Свеста и чувството дека сум македонец треба да стојат повисоко од се друго на светов. Македонецот не треба да се слева и да се обезличува живејќи меѓу бугари и срби. Ние можеме да ја констатираме блискоста на српските, бугарските и на македонските интереси, но се треба да биде оценувано од македонско гледиште. Тоа го напише и го објави Крсте Петков Мисирков во Софискиот весник Мир на 25 март 1925-та, една година пред смртта. Две децении пред тоа, во септември 1903-та, непосредно по Илинденското востание, на 28 годишна возраст, Мисирков во Софија ја објави за македонските работи, Златната книга на македонизмот, како што подоцна ја нарекоа македонците. Во неа Мисирков ги назначи посебностите на македонската нација. Првпат ги кодифицира македонскиот литературен јазик и правописот, кои, како што самиот запиша, треба да се подпираат на централните македонски говори. И така, користа што ќе ни ја дајат нашиот општ литературен јазик, ни служи за мерило при избирање на речије за таја целја. И она е главниот фактор при создавањето на нашиот нов литературен јазик. А та тешка задача ќе се достигнит само ако македонецот од Северна Македонија подаит рака на својот брат од Јужна Македонија и македонецот од Источна Македонија подаит рака на тој од Западна. Подадените раци ќе се прекрстат околу Прилеп, Битоља. Мисирков заедно со Чуповски се рожба на нашето развивање во текот на 19-тиот век. Тие се пред се создавачи и на македонското научно литературно другарство, основата на македонската денешна академија на науките и уметностите. Личности што ја согледаа во перспектива современата македонска држава со сите белези на таа државност. Во животот на еден народ има моменти кога неговите свесни сили со особен интензитет се зафаќаат да проникнат во сушноста на тоа што го представувал до тогашниот историски процес за тој народ и што треба да го обележи неговиот иден развиток. Ако побараме такви личности во историјата на нашиот народ, без двоумење, една од најизразитите меѓу нив е личноста на Мисирков. Непосредно по Илинденското востание тој го крена својот глас, дека е дојдено времето да се даде права сметка за она што тој го викаше народен идеал, и што тогаш значеше програма за дејство на македонското ослободително движење, вели академикот Блаже Конески. Јас сум македонец и интересите на мојата таткоина ми се представуваат така. Не Русија и Австро-Унгарија се непријателите на Македонија, а Бугарија, Грција и Србија. Само енергична борба со тие три држави ќе избаит од погубување нашата таткоина. За македонските работи силно ја разбранува тогашната политичка и обштествена јавност на Балканот. Што направивме и што треба да правиме во иднина? Има ли потреба за македонски национални научно-литературни друштва? Националниот сепаратизам, земјиштето на кое се има развиено и ке се развива во иднина? Составувала ли и може ли Македонија да составува од себе одделна етнографска и политичка единица? И неколку зборови за македонскиот литературен јазик. Тоа се петте статии во таа книга, стожерник на македонската национална мисла, историја, литература и култура. Делото на Мисирков е историска синтеза. Токму затоа, бугарските реакционерни сили покренаа хајка. Многу примероци од книгата биле запленети и уништени, но тие што го преживеаја погромот, ги пренесоа големите пораки на Мисирков за нас, македонците. Со својата епохална книга, ја нарекуваме Златна книга на македонизмот,
го направи оно што му недостигаше на македонското революционно движење, националната компонента, националната платформа. Нели, тој колосален минус го викаме на Илинден, прашањето на јазикот да се одложи. Мисриков напомена 903 годината на Илинден, на првиот Илинден, дека не би требало, нели, без разрешување на националното прашање и на прашањето на јазик да се оди понатаму. Така впрочем и излезе. Мисриков останува, нели, непореклив со тоа што во една улога или во позиција на национален пророк го предвиде развитокот на македонската државност, нација, култура и така натаму. Незадоволни од тоа што нигде не им ги исполнуваа ветувањата, генерацијата на Дамјан Груев, Петар Попарсов, Димитрија Чуповски, Крсте Петков Мисирков и други крстосуваше по балканските центри, а некои, како Мисирков, стасаа до Русија, оттаму будејќи ја свеста на понижениот човек и носејќи го на плеки македонското национално ослободително движење. Мисирков, ако не постоеше, на некој начин требаше да се измисли, односно се создаде, односно да се покаже дека македонското дело има континуитет. За ова нема потреба, бидејќи Мисирков под псевдонимот Пелски, сакам да потсетам дека Пело е постол, Ениджевардовско е родното место на Мисирков, се бои за македонството до крајот на својот живот. И затоа Мисирков е она без со што македонскиот народ треба да биде горд, е оној е еден од најдобрите синови на македонскиот народ во минатото, во сегашноста и секогаш во бидејќи. Мисирков ги согледа обштествените прилики на Балканот и го истакна долгот на македонската интелигенција спрема својот народ, инсистирајќи на еден длабоко морален однос кон народниот развиток и на чувството на историска одговорност. Нам ни треба интелигенција што ќе биде вистинска слугинка на народот, а не обратното. Тој, како ретко кој, како многу, по-јасно отколку тие пред него и тие што беа негови современици, дури и оние што беа во револуционерното движење, кога наслед неговата книга, најдобро ги изрази стремежите на македонскиот народ и ја изјасни македонската национална програма. Како македонци, ние ќе бидиме пополезни и на Македонија, и на Бугарија, и на Србија. Воопшто на целото јужно словенство, отколку како бугари или срби. Како бугарин, јас одамна би рекол, каква ти Македонија, и тука ми е добро, нема зошто да мислам за она што е веќе загубено. Но, како македонец, јас во Бугарија се чувствувам како на туѓина, каде што навистина се наоѓам меѓу родни браќа, но не сум си дома, во својата татковина. Таа е таму, каде што сум се родил и каде што јас треба да си ги оставам коските, каде што треба да отиде мојот син, ако не ми биде судено да отидам јас лично. Крсте Петков Мисирков е роден во селото Постол, Стара Пела, Ениџе Вардарско, Егејска Македонија, во 1874 година. 6 одделенија од основното образование завршил во Грчко училиште, а потоа продолжува во српски и во бугарски училишта. Дипломирал на Белградската учителска школа. На историско-филолошкиот факултет во Петроград дипломира во 1902 година. Во истата година го формирал македонското научно-литературно другарство Свети Климент. Во предвечерието на Илинденското востание доаѓа во Битола како гимназиски професор, но по атентатот врз рускиот конзул Ростковски на крајот од јули 1903 година бил принуден да се врати во Петроград. Есента таа година ги пишува 5 статии од култната книга за македонските работи. Професорствува во Бердјанск и во Одеса, каде што во 1905 година го покренува и го издава првото научно-литературно и политичко списание на македонски јазик – Вардар. Мисирков објавил 100 статии со национална, политичка и со лингвистичка содржина. На некој од нив ке се подпише со псевдонимот Пелски.
Тој ја даде научната културно-историска синтеза на нашиот развиток, го протолкува, го искажа и го разви сознанието за македонската национална посебност и повеќекратно, историски и етнографски, религиски, фолклористички, го утврди неговиот идентитет. Тоа е Мисирко. Денеска неговиот опус доправа се открива, но за нас представува еден трезор што идните генерации доправа ќе го проучува. Мисирков живееше во годините на делби на Македонија. Уште по Берлинскиот мировен договор во 1878 година, Србија, Бугарија и Грција почнаа кавги за правото над сечијата земја. По неуспехот на Илинденското востание, големите сили носеа само фатални решенија за Македонија, а ниту младотурската револуција во 1908-та не донесе суштествени промени. Реформите ја одминаа Македонија и уште повеќе дојде до израз антагонизмот на Балканот, а македонските патриоти од Петроград ја предупредуваа Европа оти во Македонија најсилен е мирисот на смртта. По првата завојувачка Балканска војна во 1912 година, сите ја заборавија идејата за автономна Македонија, а османлиското робство го замени полошо робство, и политичко, и духовно. Проклета и триш клета да бидеш ти, Европо, блуднице вавилонска, крвнице македонска, ја пееја македонците тажната песна. Непосредно пред Втората Балканска војна во 1913 година, македонската колонија во Русија испраќа меморандум до владите на балканските држави. Но резултатот е застрашувачки. Доаѓаат нови делби, кои целосно го нарушуваат економското, политичкото и културното единство на македонскиот народ. Завладува духот на пониженост. Карнегиевата комисија истата година го завршува својот извештај со овие зборови. Македонија престана да биде гроб, за да стане пекол. Во Првата светска војна, фронтовата линија ја раздели Македонија на две окупацијски зони. Мисирков, начело на македонската емиграција во Петроград, бара Англија, Франција и Русија да се ангажираат за ослободување на неговата татковина. Париската мировна конференција во 1918 година е последната надеж за македонците, но попусто, нивната земја останува разделена. Во времето на Октомвриската револуција, Мисирков бил пратеник во собранието на Бесарабија и член на Президиумот. Во најдраматичните моменти од формирањето на Молдавската држава и кога се решавала судбината на Бесарабија, тој бил еден од најактивните членови на незиниот парламент. Таква судбина имал Мисирков, удрил темели на туѓа држава, своја не можел да направи. Пред крајот на животот, тој доаѓа во Бугарија и работи во Софискиот етнографски музеј, но и како гимназиски професор. Умира во Софија на 26. јули 1926 година, оставајќи ги жената и синот во крајна сиромаштија. Беззаветната и безгранична љубов кон Македонија, постојаното мислење и работење за интересите на Македонија и полн конзерватизам во пројавите на македонскиот национален дух, јазикот, народната поезија, наравите, обичаите. Ете ги главните црти на македонскиот национализам. Пишува Мисирков во Весникот Мир од 1925 година. Мисирков не е случајна рожба на македонскиот национален дух. Тој е под заветот на оние идеолози кои на Илинден во 1923 година, пренесувајќи ги на поклонение коските на Гоце Делчев од куќата на Михаил Чаков во црквата Света Недела во Софија, на саркофагот напишаа: ги заколнуваме поколенијата што доаѓаат, светите коски да бидат погребени во столицата на независна Македонија. Мисирков имаше развиена свест за посебноста на македонската нација, јазик, култура. Цел живот го посвети на тоа да се создаде македонска држава.
Неговото дело ги задолжи генерациите да го одржуваат жарот на патриотизмот и да ја создаваат иднината на Македонија. Секој човек, како член на некоја општина или некоје другарство, имат известен долг и известни права, кон и од нив. Народот не е ништо друго, осим едно големо другарство, основано на крвно родство, на општ произлез, на општи интереси. Паметувањето на тоа родство заставува секој член од некој народ, да се одречит од некои своји права и интереси, за да посвети част од своите сили на општата арнотија. Тоа е долгот кон народните интереси, зашто членот од народноста добијат заштита на своите лични интереси тамо, каде не се доста само неговите сили. Долгот кон народот е тесно врзан со долгот кон татковината, зашто понятието народ е тесно врзано со понятието татковина. Долгот кон татковината и народот, до неговото осуществување, се велит народен идеал, и кон неговото осуществување треба да се стреми секој свесен човек. Така разбирајќи долгот кон татковината и народот, јас се решив прво да изложам моето разбирање на народните идеали на македонците во еден ред расудувања прочетени во Петроградското македонско-словенско научно-литературно другарство Свети Климент, а после и да и напечатам во таа книга во која се поместени и расудувања непрочетени во упоменатото другарство. Со тоа мислам да исполнувам спроти моите сили еден дел од мојот долг кон народот мој и кон татковината ми. Науката и литературата се најважниот фактор во развијањето на еден народ како народ. По степента на развијањето на науката и литературата у еден народ се мерит неговата култура и по нив се делат народите на културни и некултурни. Културните народи владеат, а некултурните робуваат. Само со знајање и просветење, само со една културна работа, ќе можит нашата интелигенција да попраит и искупит своите грешки пред нашиот народ. Ползата за народот од научното работење на нашата интелигенција ќе се видит од тоа, што нашиот народ ќе можит сам, со своји очи, да погледат на себе и на друзите, ќе изучит своите и туѓите достоинства и недостатоци. Јазикот е средство со кое ние познаваме што мислит, што осеќат и што сакат нашиот собеседник. Во јазикот се имаат одделни гласовни знакови или зборови за сите мисли, осеќања и сакања на еден човек. Затоа, јазикот на еден народ е негово дуовно богатство и наследство во кое се заклучуваат отпечатани во гласовни знакови или зборови сите народни мисли, осеќања и сакања со кои имат живено и живит еден народ и се предаваат као нешто свето од едно поколење на друго. Да сочуват некој својот народен јазик и да обранит као светиња, значи да останит он верен на дуот на своите предедовци и да уважаат се што они имаат направено за своето потомство.
сознањето литературен јазик е дуовна потребност кај нас со која се мисли да се клај крај на злоупотребите на пропагандите со нашите интереси. А тоа може да стане само со изучување на својот народ. Прво, као одделна единица, после во однос со друзите балкански народи и најпосле као член на словенската фамилија народности. Таквото изучање ќе внеси разумност во нашите односи кон сите упоменати народи. А докога едни македонци се кажуваат патриархисти, други ексархисти, едни бугари, други срби, трети грци, и бараат покровителството у различни балкански држави, давајќи им со тоа право да се бркаат во македонските работи, до тогај не може да се мислит на општо востаење. До тогај оно ќе биде само частично, со бугарски, српски или грцки, но никако не со чисто македонски характер. Собитијата што се развија досега ни покажаа јасно како ние сами можеме да си напакостиме, мислејќи оти постапуваме правилно. Ние не можеме поиќе да гледаме на себе и на нашиот народ како на еден младенчески народ без политичен опит. Ние поминавме во своето историско развијање веќе важни стадии кои можат да состаат епоха во историјата на кои да бидит народ. А новата епоха налагат на нас нова требност – културно работење. И така, работењето наше треба да биде на почва на народното просветење, мирно, легално, еволюцијно. Сегашната наша интелигенција треба да посвети сето своја работење над моралното и умствено усовршување на својот народ и создање на една идеална македонска интелигенција. Ако тоја долг се сознај, ако се парализуваат работењето на пропагандите и се успеи тие сосим да се отстранат од Македонија, ако се установат добри односи со сите македонски народности и се подобри политичното и материјално состојање на македонците, то при сите дадени жртви ќе можеме да бидеме доволни од едно. Во стаењето ни отвори нам очите на грешниот пат по кој досега врвивме. И без востаање, ние сами ќе подготвивме почва за дележ. Оно ни отвори нам очите за сите наши нужди што и не и предполагавме понапред. Дај Боже, сегашното востаање да послужи како еден урок на нашиот народ, урок на сите нас, македонците, без разлика каде сме се образувале и како сме се досега викале. Дај Боже, сега пролиената крв да послужи како завет меѓу живите, кои се должни пред таја крв да се заколнат на една обща културна работа, на полза и стреќа на нашата обща, многопатена татковина, Македонија.